Добро вечер, Македонија. Јас сум Кристина Димитри. Секоја среда и сабота заедно со вас чекориме кон премиите на Лото 7 и Џокер. Вечерва нашата седумка изнесува над 11 милиони денари, а Џокерот е 1 милион. Пред да започнеме со излекувањето, да ги поздравам членовите на жири комисијата кои ќе се погрижат за регуларноста на излекувањето. Во улога на претседател на комисијата е госпоѓица Јована Трајковска. Дали е се во ред? Благодарам, Кристина. Од страна на жири комисијата се направени сите потребни проверки. Заклучивме дека се е во ред, им посакувам многу среќа на сите Лото и Џокер играчи. Ви благодарам. Земете ги среќните пенкала и останете со нас до крај. Пред да започнеме со излекувањето, да погледнеме како играла Македонија. Жири комисија. За ова 50-то коло вкупната уплата изнесува 2 милиони 506 350 денари, бројот на одиграни комбинации изнесува 83 545, фондот на добивки 1 милион 253 175 денари и фондот за седумка над 11 милиони 727 илјади денари. А сега сме подготвени и топчињата може да паднат токму сега. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа во вечерашното излекување. Во исчекување сме на првиот извлечен лото број, а тоа е бројот 1. Запишете бројот 1. На ред е вториот лото извлечен број. А тоа е бројот 24. За сега имаме 1 и 24. Третиот извлечен лото број е бројот 10. Следниот лото број за вечерашното коло е бројот 32. 32 ни донесе 21 четворка во вредност од 300 денари. Следниот лото број е бројот 9. Веќе имаме две петки и многу четворки. Следниот извлечен број е бројот 21. Запишете, 21. Сѐ уште немаме шестка, имаме 21 петка и многу четворки. Седмиот извлечен лото број е бројот 26. Имаме една шестка, имаме 58 петки, многу четворки. Лото броевите се 1, 24, 10, 32, 9, 21, 26. Да ја погледнеме лото комбинацијата. А таа гласи: 1, 9, 10, 21, 24, 26, 32. Па да го погледнеме неофицијалниот извештај. Жири комисија. Неофицијалниот извештај за ова коло гласи вака: со седум добивки немаме погодоци, со шест погодоци имаме една добивка во вредност од 282 713 денари, со пет погодоци имаме 58 добивки во вредност од 3250 денари и со четири погодоци имаме 1036 добивки во вредност од 300 денари. И во следното коло седумката ќе изнесува над 12 милиони 58 илјади денари. Ви благодарам, жири комисија. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија. А сега имаме една најава за Мегавин. А тоа се новостите од најсреќниот сајт. Добивките како за светско продолжуваат со Мега Светско. Ве очекуваат бонус средства за игра до 100.000 денари, само ако ги исполните мисиите на megawin.mk. Подготвивме многу изненадувања и уште повеќе шанси за добивки. А Државна лотарија преку своите игри на среќа постојано испишува среќни приказни. Секојдневно добитниците од различни места низ државата ја споделуваат својата радост и докажуваат дека среќата навистина е насекаде. Верувајте во среќата, затоа што следната добитна приказна може да биде токму вашата. Да го погледнеме прилогот. Режија? Следниот среќен добитник може да бидете токму вие. Затоа посетете го најблиското продажно место на Државна лотарија и купете го вашиот омилен лоз. Со мала сума до големи премии. А сега стигнавме до вашата и наша омилена игра Џокер. Пред да започнеме, да ја погледнеме уплатата. Жири комисија. Вкупната уплата ова коло изнесува 395.640 денари, фондот на добивки изнесува 197.820 денари и фондот за добивка со шест погодоци 1 милион денари. Ви благодарам. Подготвени сме, топчињата нека паднат токму во овој момент. А на сите Џокер играчи им посакувам многу среќа. Првиот Џокер број е бројот 4, 6, 6, 0, 5 и бројот повторно 5. Џокер комбинацијата гласи 4, 6, 6, 0, 5, 5. Ќе повторам уште еднаш: 4, 6, 6, 0, 5, 5. Да го погледнеме неофицијалниот извештај. Жири комисија. Неофицијалниот извештај за играта Џокер гласи вака: со 6 и 5 погодоци немаме добивки, со 4 погодоци имаме четири добивки во вредност од 6464 денари, со 3 погодоци имаме 21 добивка во вредност од 1231 денар, со 2 погодок имаме 229 добивки со вредност од 113 денари и со 1 погодок имаме 2285 добивки со вредност од 30 денари. Последното коло, фондот за добивка со шест погодоци ќе изнесува 1 милион денари. Ви благодарам, жири комисија, што секогаш се грижите за регуларноста на игрите на среќа на Државна лотарија. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија до сите оние кои вечерва остварија добивка, а на сите останати им посакувам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Имам уште една информација за Мегавин караванот. Потсетуваме дека во тек е Мегавин караванот за светското првенство во фудбал. Утре сме во Скопје, пред продажното место Толакс на улица Македонија од 17 до 20 часот. На 26 јуни караванот доаѓа во Штип, пред продажното место на Државна лотарија од 17 до 20 часот. На 27 јуни ве очекуваме во Кавадарци, пред продажното место Браво Нуц од 11 до 13 часот и во Неготино, пред продажното место Корзо од 15:30 до 17:30 часот. Придружете ни се пред продажните места и бидете дел од фудбалската еуфорија во одлична атмосфера со многу забавни активности. Бидете со нас секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија. Играј одговорно. Државна лотарија.